Во последниве 24 часа се направени вкупно 1348 тестирања, а регистрирани се 182 нови случаи, од кои еден случај е од Кочани. Во Скопје има вкупно регистрирани 107 нови позитивни на COVID-19, во Куманово 14, во Штип 4, Тетово 23, Струга 5, Битола 2, Охрид 6, Гостивар 4, Струмица 1, Берово 1, Ресен 13 и Неготино 1. Починати се шест лица. Денеска Институтот за јавно здравје регистрираше 33 оздравени пациенти, од кои двајца пациенти се од Кочани. Досега во земјава се направени вкупно 47.793 тестирања на COVID-19. Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашава земја од почетокот на епидемијата изнесува 4664. Бројката на оздравени пациенти 1836, а починали се 216 лица. Во моментов бројот на активни случаи во земјава изнесува 2612.